Загрижени сме дека вработените во државните институции се соочуваат со наводни закани дека ќе бидат отпуштени од работа ако не гласаат на изборите, вели Пол Мекарти, заменик регионален директор за Европа во Меѓународниот републикански институт ИРИ во Вашингтон. The European Commission's report. Европската комисија изрази загриженост дека државните работници се соочуваат со притисок да бидат настрана од опозицијата, но она што нам најмногу не загрижува се забелешките дека тие се под закана и дека ќе бидат деградирани. За нив е особено тешко да го избегнат притисокот. Покрај партиско влијание, Мекарти вели дека постои загриженост и од купување гласови и страв и заплашување на граѓаните да го пополнат гласачкото ливче. We were concerned to see in our public opinion polling Нашата последна анкета покажа дека 28% од Македонците чувствувале оти нивниот глас не е таен. Не се мнозинство, но сериозно е што една третина од народот мисли така. Особено важно пред изборите, вели тој, е граѓаните да направат разлика меѓу програмите на политичките партии и да знаат за што се залагаат нивните кандидати. What's important is the process itself. Важно е да бидат информирани за тоа како и каде да гласаат, да знаат во какви случаи гласот нема да им се брои, како и да имаат можност претходно да видат примерок од гласачкото ливче, за да знаат што може да очекуваат кога ќе застанат зад параванот. Мекарти нагласува дека граѓанското општество, така наречениот трет најважен сектор покрај владата и бизнисот, треба да биде одвоено од политиката што е можно повеќе. На политичарите пак им порача да се обратат до колку што е можно поширок круг гласачи, особено до различните етнички групи. Macedonian parties to attract Albanian voters. На пример, македонските партии треба да привлечат албански гласачи и, што е најважно, да нема насилство на изборниот ден. Тој повика на поддршка на специјалната јавна обвинителка Катица Јанева, на работата на Државната изборна комисија, како и на исполнување на реформите во медиумите. Меѓународниот републикански институт очекува на претстојните избори да гласа околу 60% од населението, иако последната анкета од април покажа дека две третини од граѓаните не веруваат во веродостојноста на изборниот процес.